Može? Pođe kažete. Vaka dobar. Može mi. Može? Почитувани медиуми, најпрво ми сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство денес тука во тутунскиот комбинат во Прилеп. Денеска тука од Прилеп, од најголемиот центар за производство на тутун, го означуваме почетокот на откупот на тутунот од реколтата 2022 година. Денешниот ден го започнав со средба со луѓето кои се најважни во оваа наша традиционална земјоделска гранка, со тутунопроизводителите. Имав можност да разговарам со дел од нив од Прилепскиот регион за годинешната реколта, за откупната цена на тутунот, за владините мерки, но и за нивните предлози за понатамошен развој на производството на тутун во овој регион. Според официјалните податоци на Државниот инспекторат за земјоделство, со задоволство можам да кажам дека оваа година откупот на тутунот започнува со позитивни податоци. По висока откупна цена, повеќе склучени договори, по големо планирано количество на откуп и подобар квалитет на тутунот. Годинава откупот на тутунот стартува со 30% по висока цена споредена со лани. Односно, откупната цена на килограм тутун е 261 денар, за разлика од лани кога беше 200 денари за килограм тутун. Ова се највисоки историски цени за откуп на тутун во последните 10 години. Ќе кажам еден податок кој што ја потврдува оваа констатација, а тоа е дека од 2014 година до денес откупната цена на тутунот е зголемена за 115,7%. Пораст има и кај бројот на склучени договори. За реколтата 2022 година склучени се 29.653 договори, што е за 7% повеќе од минатата година, кога биле склучени 27.700 договори. Оваа година се очекува да се откупи 21.000 тони тутун, што е за над 10% повеќе од она што беше откупено минатата година, кога беа откупени 18.600 тони тутун. Имаме тутун со подобар квалитет во однос на минатата година. Овие стартни податоци ветуваат успешен откуп на тутунот, што крајно значи бенефит и за државата, и за тутунопроизводителите да продолжат да вложуваат во производството и да придонесуваат во развојот на оваа земјоделска гранка. Ваквите бројки се доказ дека мерките на владата кои што се преземаат за тутунопроизводителите ги даваат позитивните резултати. Тутун е наша традиционална, но и извозно ориентирана земјоделска гранка, која носи годишен девизен прилип од над 120 милиони евра. Околу 20.000 семејства екзистираат од оваа гранка и затоа секоја преземена мерка е во интерес на тутунопроизводителите да имаат стабилно и одржливо производство. За прв пат оваа влада донесе и нов модел за зголемени субвенции во тутунот, според кој субвенциите од првата класа е 80 денари за килограм, 70 денари за втора класа и 60 денари за трета класа и дополнителните класи. Со тоа ги мотивираме тутунарите да произведат повеќе и поквалитетен тутун за да остварат повисока субвенција. Паралелно со новиот модел за субвенции, се донесе и нов закон за тутун, производи од тутун и сродни производи, со кој што се решија сите отворени прашања кои ги обтоваруваа производителите на тутун во минатите години. Покажавме дека интересите на тутунопроизводителите се врвен интерес на државата, дури и во време на оваа голема економска енергетска криза, како и помошта која што им беше дадена во времето на ковид кризата. Ова е сериозна посветеност и вистинска грижа на државата за тутунопроизводителите кон целиот сектор земјоделство. И оваа влада е на страната на земјоделците, на овие вредни луѓе кои што со своето производство имаат сериозен удел во производството на храна и во развојот на економијата. Секогаш работиме во интерес на земјоделците и во овој период на, повторувам уште еднаш, огромна енергетска и економска криза која што владее во Европа, креираме мерки за помош на земјоделците и за зголемено производство на храна. За прв пат донесовме национален план за производство на храна, кој содржи конкретни мерки за поддршка на овој важен сектор во време на криза. Исто така донесовме интервентна програма во вредност од 900 милиони денари за поддршка со конкретни мерки на зголемено производство на основни прехрамбени производи, односно суровини за основни прехрамбени производи, со што ја намалуваме увозната независност и со мерките ги потикнуваме земјоделците максимално да ги искористат сите ресурси и секоја педа на обработливо земјиште во државата.
За прв пат ресорното Министерство за земјоделство исто така подготви и нов систем на распределба на земјоделските субвенции, со кој ще решаваат сите долгогодишни проблеми кои што земјоделците ги истакнуваа пред властите. Со ова се овозможува систем за брза исплата на субвенциите кон земјоделците и спречување на злоупотребите на субвенциите. Со новиот декаплинг систем земјоделците добиваат авансна исплата на субвенциите, дополнителна подршка добиваат оние земјоделци кои ќе се насочат кон производство на стратешки култури, но и земјоделци кои од своето производство создаваат финален производ за продажба. Продолжуваме со истото темпо за развој на земјоделството и понатаму. Северна Македонија има ресурси, има плодна почва, идеална клима, има вредни земјоделци, затоа и ќе продолжиме со владините мерки да дадеме подршка и земјоделството да е двигател на македонската економија. Ви благодарам. Може? Добро, на кратко, драго ми е што денеска со претставот на македонската влада традиционално сме во Прилеп. Премиерот ги кажа клучните и успешни податоци на кои што сме горди. Горди сме на политиките од 2017 година кои што се спроведуваат, а тоа е ветеното во 2016 година веднаш да биде реализирано и да го промениме моделот на субвенционирање пред се во тутунопроизводството, и тоа го направивме во 2017 година за реколтата од 2016 година. Сите ние паметиме дека тоа е една од првите политики кои што ги променивме во земјоделството и која што денеска дава резултат. Денеска откупните цени се 300 денари за прва класа, 240 денари втора класа, 180 денари трета класа, и секако дека овие успеси се базираат на сите политики што ги преземавме во целиот овој период. Го донесовме законот за тутун, согласен со сите европски директиви, закон кој што се донесе ни една партнерска дискусија и дебата со сите засегнати страни. Со овој закон ги олеснивме административните процедури, ги укинавме евидентните листови, за да тутунопроизводителите се фокусираат на производството, а не низ овие административни бариери низ институциите. 2017, 2018 и 2019 година просечната цена за прв пат надмина над 215 денари по килограм, и тоа беа во тој момент историски најголемите цени. Денеска збориме за нов рекорд. Над 29.000 склучени договори, 15% зголемени површини, просечна цена која што е денеска од 260 денари, 261 денар е денеска просечната цена по килограм тутун со зголемени субвенции од 80, 70 и 60 денари. Ова се факти и аргументи кои што говорат за одговорноста и сериозноста на владата во делот на ова традиционално производство, кое што и во процесот на преговори со Европската Унија ќе биде заштитено, односно тутунопроизводството е традиција низ вековите од која што обстојат над 20.000 семејства, и владата со политиките покажува максимална сериозност како треба да видат истите производители заштитени. Не само преку субвенциите, туку и преку останатите програми, оваа година за прв пат и преку програмата за рурален развој беше распишана нова креирана мерка за прв пат за поддршка за набавка на опрема за тутунопроизводството, за што склучивме 29 договори по околу 4 милиони денари по корисник, се со цел да испратиме порака дека не се само субвенциите, туку и еве токму оваа поддршка преку различни типови на мерки како да го поддржиме и да инвестираме во целокупното ова производство. Оваа година имаме и рекорден буџет предвидено за секторот земјоделство, како што и кажа премиерот, заради тоа што на основа на промените на политиките и на моделот на субвенционирање во тутунопроизводството, каде што го имаме договорното производство, каде што потикнуваме квалитетно производство и каде што тутунот се предава ке регистрирани откупувачи, но и активно го следиме низ годините наназад, и тоа активно следење од страна на инспекторатот придонесе да нема манипулации, да нема злоупотреби, односно да се цени трудот на секој тутунопроизводител. Тоа беше основот и мотивот да ги промениме политиките во останатите сектори, а со поддршка на претставот на владата, 2023 го имаме и рекордно најголемиот буџет во земјоделството уште од самиот почеток, што значи
тутуно производителите да бидат сигурни дека веднаш по комплетирањето на по завршувањето на откупот, по завршувањето на сите процедури, платежната агенција сосема навремено ќе ги исплати сите средства кон тутуно производителите, но и дека се обезбедени пари за новиот модел на субвенционирање. Многу факти и податоци, аргументи покажуваат и ја потврдуваат волјата на македонската влада дека ова е традиција, овој огромен девизен прилив кој што го имаме од тутуно производството, навистина со многу мерки и политики го цениме трудот на секој еден тутуно производител. Благодарам. Прашање може? Ека дури бевте тука и прво вас, спомнавте дека има зголемување на цените на тутунот, меѓутоа ако ја споредиме ланската откупна цена и оваа година изразена во долари, со оглед на тоа што доларо е валутата во која што се откупува тутунот, кое е зголемувањето, за колку долар, центи или било како е зголемена практично цената на тутунот, односно купната цена на тутунот? Видете, фактите се многу јасни. Ако во 2012-13 бил 114 или 117 денари просечната откупна цена на тутунот, денеска е 261 денар. И тоа задоволство на тутуно производителите нема со никакви други лажни податоци да било кој го изманипулира. Денеска на денешен ден 100 денари е зголемена просечната откупна цена од таа која што имаме минатата година. 2017, 18 и 19-та кога заеднички со промената на моделот и со целокупната активност на Министерството на Инспекторатот бевме постојано на секој еден откупен пункт, придонесовме да навистина порасне откупната цена и тогаш имавме 215, 217, 219 денари, што исто така беше својвиден рекорд. Фактите и податоците говорат дека и денеска имаме рекордна откупна цена и дека таа од ден на ден расте. Се изразуваме, наша национална валута е денарите и тутунот се откупува во денари. И извозот секако дека ако го земете девизниот прилив е 140 милиони евра девизен прилив, а кој што пред неколку години беше и под 100 милиони евра. Така да секако дека зголемената поддршка, новиот модел на субвенции, зголемената грижа од страна институциите на државата за тоа како тече самиот откуп доведуваат до рекорден број на склучени договори и до рекордна откупна цена која што имаме оваа година. Ајде сега. Да, може. Премиере, вака прво сега така. Наши страсти не жи, но има тенденција за видимо се насуваш на стеклото, на константно за плат за нажени службеници, ако се случава. Мене се навеше да изјаме и имаше обвинени од Центрата Бурност за директора Кирил Смарковски, дека взема 120 000 денари плата. Значи, на основ на најверојатно предпоставка тоа е на основа на менеджерски договор, беше сложен тие пари, дали се изнати на следното законот, но в Министерство за информатичко обществото докаде тој закон и како че постави да ги рекомендуваме. Прво, директорите имаат плата врз основа, зависно во која институција и во каква институција работат, дали работат во трговско друштво, дали работат во јавно предпријатие или работат во државна институција. Конкретно за директорот, неговата плата е врз основа на договор, тоа може он да си каже. А она што јас како председател на влада и влада очекуваме е тутунски комбинат Прилеп да креира добивка, која што добивка значи нова вредност за државата. Оно што го знам е дека за разлика од годините кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт, овој тутунски комбинат секоја година креираше загуби, а сега креира добивка. Значи, тоа е нешто што треба да се пофали. Во однос на другите плати, јас ја почнав таа дискусија за прв пат во државата, никој пред тоа не беше спомнал, дека ние имаме една голема неконзистентност на платите во државата. Има јавни предпријатија кои што креираат со години загуби, каде што директорите имаат поголема плата и од председателот на државата, и од председателот на Уставен суд. И затоа предложив до Министерот за информатичко обштество и администрација, Министерката за труд и социјална политика, да направат тим и да се изработи закон за плати во јавниот сектор,
каде што ќе се воведе конзистентност, ќе се знае која е највисоката плата и врз основа на кои критериуми ќе бидат регулирани нивоата на другите плати. Такви плати не се Space Shuttle технологија, такви закони, затоа зашто такви закони постојат и во Европската Унија, и постојат и кај нас во регионот. Треба да постои политичка волја да се направи таков закон. Кај мене постои 100% политичка волја да има таков закон во државата, и тие веќе имаат обврска да го изработат и еднаш за секогаш да се стави конзистентност во платите во државата. Пример, имаме три прашања. Три прашања. Да не кажу најнаш ти кажу. Со три прашања на избици оди. Така е. Значи, дали сметате прво дека историската комисија треба да расправа за Охридската хилипископија, бидејќи се тоа покрена бурни реакции во јавноста? Второ прашање, дали сметате дека на некој начин се подрива и онака разрешената доверба кај суството и обвинителството со идни кандидати и судии обвинители кои што имаат спорни документи, имаме така случаите на ОВГ. И трето, што се случило со Лишченко и одземањето на неговата државност, дали би честно се одговори? Првото прашање беше во однос на... значи, утрово историската комисија имаше сообщение во кое што во детали објаснија од кој аспект историската комисија ги анализира историските периоди и улогата на различни институции во тие историски периоди. И исто така потврдија дека воопшто не се разговара за статусот на црквата од било кој аспект. Така да сметам дека сите оние кои што дава изјави врз основа на спекулации во текот на изминатите два дена, да се воздржат од тоа и да ги почекаат секогаш официјалните изјави на историската комисија, а мислам дека изјавата на сите членови подпишани на нашата историска комисија се многу јасни дека воопшто таму не станува збор за било какво дефинирање на статусот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Оно што јас можам да кажам е дека јас сум особено горд што во мандатот на мојата влада и во мојот мандат како премиер, конечно после децени и децени и децени, заради политиките кои што оваа влада ги води на добрососедски односи, на односи и на политика која што е насочена кон европски интеграции, конечно нашата Македонска православна црква, Охридска архиепископија, беше примена во канонско единство со сите други православни цркви и веќе започна процесот на нежино сослужување со сите цркви. Вие бевте сведоци дека јас бев тој кој што присуствуваше во Вселенската патриарка на првото сослужување и таму на мене, а всушност преку мене на сиот наш православен македонски народ, ми беше и ни беше укажана чест јас да бидам тој кој што ќе ја прочита најзначајната молитва во православната вера. Бугарската страна даде малку поинаку изјава, бараат поинаков континуитет на Охридската. Бугарската страна си дава изјави за себе. Она што е валидно е само кога историската комисија со сите 14 члена ќе има консензуален став за било кое прашање. Се друго се изјави кои што немаат никакво влијание врз финален резултат на работата на историската комисија, бидејќи историската комисија прво работи независно и тоа беше целта. Историјата да се занимаваат историчарите, а со политиката политичарите, и дека единствено валидно решение кое што може да го донесе историската комисија е тоа кое што ќе биде одобрено од сите 14 члена, 7 од наша страна, 7 од бугарска страна, со нивни подписи и да биде воведено на реципрочна основа во двете држави. За во однос на судиите и на обвинителите, јас ќе повторам уште еднаш дека и судството и обвинителството се независна власт во државата. Владата нема никаква субординација ниту на судството, ниту на обвинителството. Единствена обврска на владата е да ги предлага законите во делот на правосудството и тоа го прави, кои што се однесуваат на усогласувањето на нашиот правосуден систем со системот на Европската Унија. Ние веќе имаме поднесено голем број на закони кои што се однесуваат и на висината на платите, на доместоците, на судиите и така натаму. Потоа ги имаме обезбедено како влада сите капитални инвестиции потребни во услови на криза, заради дигитализација на судниците, заради опремување на судниците со се она што е потребно за нивно осовременување. Дел од тие закони, за жал, заради блокадата на опозицијата не се донесени во собранието,
Меѓутоа во делот на прашањата на изборите и именувањата во судиите, јас не можам да во судовите, не можам да дадам коментар, тоа единствено може да ви даде одговор, а да ви дадат одговор или во судската или во обвинителската власт кои што се независни од владата. За Онишченко, јас веќе ви кажав дека имавме затворена седница на владата на која што информираше директорот на АНБ во детали како се случило на влада да бидат донесени 4 позитивни мислења, врз основа на кои што е донесена одлуката, бидејќи 4 позитивни мислења имаше за тој случај. Врз основа на целата дискусија која што таму се водеше, за која што за жал не можам да ви информирам, со оглед на тоа дека се работеше за затворена седница на влада и давање на информации од затворена седница на влада е казниво дело со затвор од 1 до 5 години. Владата донесе одлука согласно со закони да отпочне активности за одземање на државјанството на посоченото лице. Исто така сакам уште еднаш, како и завчера што направив, да го повикам Министерството за внатрешни работи, што побрзо да ја заврши истрагата во однос на тоа како се случи затворената седница на парламентарната комисија за надзор над безбедностните служби да биде пренесувана во живо и потоа тие да можат да продолжат и да ја завршат својата работа во парламент, но за тоа кога и како ќе биде завршена во парламент дискусијата, исто така законодавната власт е посебна и таму се уредува врз основа на правилата кои што важат за собранието. Вчера кажавте дека не прифаќате избори наредната година како што бара опозицијата. Зошто, кои се причините заради кои не прифаќате да има вонредни избори 2023? Прво, опозицијата нема консистентен став. Опозицијата имаше избори во јули, односно во август оваа година, тоа беа предвремени локални избори во општините Маврово, Ростоше, Центар Жупа и во општина Тетово. И таму се потврди дека тоа што тие го прават само за себе, за своето членство, дека водат на анкетите, се потврди дека доживеа најголем пораз кој што успеале да го доживеат во општината Маврово, Ростоше, откако таму се одржуваат локални избори, дека во Центар Жупа и покрај тоа што сакаа да направат бојкот уште еднаш не успеа, граѓаните решија да изберат кандидат од нашата коалиција, и во општина Тетово, каде што велеа дека ќе победеле со 6-0, имаа послаб резултат од тоа што го имаа на последните локални избори. Што се однесува до избори ќе има во 2024 година, тие ќе бидат редовни, бидејќи тоа е редовен термин. И помина времето кога во државата се правеа избори секоја година само затоа зашто некој сака да спроведува своја лична политичка агенда. И сакам да им порачам нешто друго на опозицијата. Ја вчера ги гледав нивните изјави дека некој се плашил од избори, никој не се плаши од избори затоа што бевме на избори во август и они ги немаше 5 години се кри 5 дена се крија затоа што не знаеа што да кажат за резултатите. Друго сакам да им порачам на представниците на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ пред точно една година победи на локалните избори во државата. Тие освоија 50 општини во државата. Тие освоија локална власт во главниот град во државата. Оно што треба да прават е да се фатат за работа. Како што 11 години кога владеа со државата, државата беше според сите меѓународни институции прогласена за заробена држава, просечната плата беше 9000 денари, а сега 11000 денари. Единствено што ги интересираше е да прават споменици. Сега ќе ви кажам, тука сме баш на убаво место да ви кажам еден податок, што во 2015 година оставија неисплатени 2,5 милиарди денари субвенции на земјоделците, на овие тука што ги гледате, зашто за иштите пари од 2,5 милиони денари, што беа врвни каменорезци, изградија 36 споменика во центарот на Скопје. И таква катастрофа која што се случи на Македонија 11 години во државата, сега во моментов му се случува на Скопје. Така како што успеа да ја заглава државата 11 години, ниту еден милиметар во европски интеграции, раскарани внатре, раскарани со сите соседи, истото тоа сега се случува во Скопје. И затоа ја би им порачал власта која што имаат во Скопје да зема да ја практицираат, затоа што од Скопје денеска едва излеговме, бидејќи на протест се сите превозници. Во Скопје ветува бесплатен автобуски превоз, ветува фабрика за електрични автобуси, ветува брда и долини. Во моментов Скопје ниту има автобуски превоз, ниту има пречистителна станица за вода, ниту има било какво поместување на било кој
капитален проект кој што им го остави минатата власт, која што изгуби, која што честиташе победа и предаде власт на ВМРО-ДПМН. Не може да биде изговор на ВМРО-ДПМН дека они се скарале со градоначелничката, која што е нивни кандидат, дека они одеа по Скопје да ја промовираат, не одев ја да ја промовирам по Скопје, и не може сега, знаете, ние се скаравме, ама за да можеме добро да го управуваме Скопје, ни требаат парламентарни избори. Не поминува таа работа. Не, нека се патат за работа, за да можат да профункционираат општините. Не сакам да зборувам за општина Прилеп. Вие сте од Прилеп, има тука многу прилепчани, кажите ми една работа што е направена за една година во Прилеп и ќе ми стане јасно дека освен што треба да се фатат за работа, најмалку треба да зборуваат за избори, бидејќи видовме Бабус како завршија изборите, а исто ќе завршат изборите и во 2024 година редовните председателски, кога ќе избереме председател на државата од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, и кога на парламентарните избори повторно оваа влада ќе победи нив. Ари мислам дека ова вака ви создава поголема шанса ако бидат предвремени 2023 да добиете на изборите. Оваа држава има систем. Во неа постојат закони, во оваа држава постојат мандати и секој треба да ја работи својата работа согласно со доделениот мандат од граѓаните. Две прашања од локалните медиуми. Првото прашање се однесува да се вратиме во Прилеп. Имаме две спортски сали кои што се нефункционални. Тоа е универзалната сала која што е тука на Сасниката, другата е Македонија залата кои што се нефункционални по децениви. А од локалната власт има обвинувања дека станува збор за несакање или едноставно нема помош од централната власт за овие две сали да функционираат, да се многу потребни во Прилеп. И второто прашање е дали централната власт нешто ќе преземе околу тоа. И второто прашање е поврзано со локалните медиуми, законот за медиуми, членот 2, кој што еве одговорна е во некаква процедура, меѓутоа никој не знае докаде и дали воопшто ќе има некаква трансформација на тој член со кој што локалните медиуми биле поддржани за да може да опре. Во однос на првото прашање, одлично ви е прашањето и тоа е практично продолжување на тоа што јас го кажав во одговорот на вашата колешка. Локалната власт мора да работи за граѓаните. Правење на флаери, правење на саеми и отчети по скапи хотели не врши работа. Значи мора вашиот градоначалник да си ги засука ракавите и со локалната самоуправа да го сработи тоа што го има ветувано на граѓаните. Јас на неколку пати кажав јавно и на трибините кои што ги држам практично секојдневно низ државата, дека се она што државната власт, односно владата, може да направи за било која општина, без разлика од која партија е градоначалникот, бидејќи ја на вистина не ги гледам општините, не ги делам општините на тоа од која партија е градоначалникот, бидејќи председател на влада е председател на влада за сите граѓани во државата. Се она што можеме во рамки на буџетот, во рамки на можностите и надлежностите на владата да направиме, тоа и ќе го направиме. Гледате дека министерот Пенов заедно со министерката Костадинова исто така веќе беа во градот Скопје, таму има исто и универзална сала која што е отпочната, која што стои, не се реализира и сега каде што можеме треба да помогнеме. И имате второ прашање? Членот 102 закон. Да. Значи кај членот 102, имаше предлог од пратениците кој што требаше да го регулира објавувањето на кампања од јавен интерес на масовни медиуми. И тој закон беше предложен. Меѓутоа му се случи да има огромен број на амандмани од партијата Левица. Партијата Левица не може ни да очекувате ништо друго, тоа се класични популисти кои што никогаш немаат предложено ништо за граѓаните, освен критика на она што се прави за граѓаните. Меѓутоа можам да ви кажам дека какво и да биде решението, во случај да владата треба да преземе свој удел, тогаш она што ќе биде за масовните медиуми, јас така ги да рекувам, на масовните медиуми кои што се на државно ниво, со национална концесија, исто така свој удел во рекламирањето, односно во правењето на такви кампањи од јавен интерес, кои што треба да бидат кампањи од јавен интерес без политичко влијание, без никаква можност за злоупотреба од страна на било која политичка партија,
дека треба да важи не само на државно ниво, туку треба да важи и на локално ниво, и кога се работи за кампања на локално ниво, тогаш најмалку половина од средствата, значи зборувам најмалку половина од средствата, мора да бидат доделени за локални медиуми. Тоа е мојот. Благодарам.